Скопје е град кој со години го носи епитетот град на солидарноста. И град кој во своите пазови со години гордо ја чува најградската и прва гимназија, која воопшто била изградена во Скопје. Била основана со решението на Президиумот на АСНОМ и назначување на Васил Илјовски како прв директор во далечната 1944 година. На 1 февруари 1945 гимназијата официјално започнала со работа под името Јосип Броз Тито. Веќе 70 години е гордост на метрополата. Вчера вечер оваа скопска гимназија го прослави 70-тиот јубилеј. Во училишните клупи на гимназијата седнале многу ученици кои денес важат за јавни личности во нашата земја. Тука се Весна Петрушевска, Александар Митевски, Владо Бучковски, Дејан Дуковски, близнаците од Брука Бенд, Боки 13. А на овој јубилеј, дели од оние кои не ги споменавме. Како тие се сеќаваат на средношколските години? Веројатно тоа е нешто што се уште стои во мене, како еден од најубавите периоди на мојот живот. Нема заборавање, адолесцентен период и од оваа перспектива би се вратила барем малку и сега се ја барем класната да ја видам, пошто ја дојдена тука, Елена Калајджиева, и посебно поздравувам, бидејќи знаеше да држи еден дух на класот, 4-2, и верувам дека еве ќе се подсетам и вечерва на тие прекрасни денови. А ја завршив 2005 и средношколските денови за мене, за моето друштво, беа најубавите. Многу другарства кои што останаа до ден денес. А спомени од типот, нели, учење во тоа време беше сосема поинако од сега. Мислам дека построги беа тогаш професорите. Не смееше да се носи, да одиш на шминка на час. Не смееше, значи, да носиме, нели, не знам, обетки и така натаму. Сосема некако поинакви времења беа. Меѓутоа, она што го паметам е другарството, значи, и мислам дека сите од средно тоа го паметат најмногу. Не го изоставивме и најважното прашање. Какви ученици беа тие? Ученик на генерација, затоа и сум поканета дополнително. Многу добра, одлична, секоја година различна. Некогаш одличен, некогаш многу добар, така, меѓутоа бев во подобрите. Оние сегашните и дел од поранешните ученици беа дел од прославата на оваа прва скопска гимназија. И на вистина добро се потрудиле, јубилејот достојно да биде прославен, со театарска представа, проследена со комични моменти и времеплов низ овие 70 години. Помеѓу главните улоги и Кјара Роза, која имаше улогата на типична ученичка во Јосип Броз Тито, барем според оние чаршиски муабети. Искрено доволно беше тешко, бидејќи прво требаше се направат аудициите за кого ќе изберат. Јас имав честа да бидам една од сегашните ученици на Јосип Броз Тито со главна улога, и дури не мене не ми се веруваше дека ме одбра. Представата подготувавме доста долго време, значи почнавме летово. И до сега ја спремивме тип-топ за да биде ова и за да имаме оваа публика и та реакција што имавме. Стручна оценка за представата побаравме од Дарија Ризова. Па, мислам дека беше баш супер, одлична представа, има потенцијал во младите ученици на нашата гимназија. Но и од тетката на Кјара, Ребека. Може би сум малку, нели, субјективна, затоа што Кјара, мојата внука, сестра ми од Хелена, ќерката, беше фактички една од главните улоги во представата и искрено ме воодушеви. И представата, и Кјара, одлично. Професорката Емилија Величкова, горда на своите ученици. Средношколците беа дел од оваа представа, но исто така и студентите, односно оние средношколци кои што завршија кај нас во Јосип Броз, и посака да бидат дел од одбележувањето на овие 70 години од постоење на нашата гимназија. И тоа ми представува особена чест. Инаку, самата замисла е од нив, јас како помош, нормално, ги насочував, но секако дека тие
ја земаат цела заслуга. Татјана Стојановска-Дуева, како директор на Јосип Броз Тито, ќе каже: овие 7 децени, 70 години постоење на оваа прва скопска гимназија, дефинитивно за нас вработените во истата таа гимназија представуваат само предизвик, поттик, стимул за уште поголема, поуспешна работа и инвестиција во младите. Па тие се нашата иднина. Образованието е животот, јас пред малку кажав и во мојот говор. Воодушевена сум, под импресии силни и ме радува што сме сите заедно ова задоволство да го споделиме овде, заедно со вас. Средношколските денови се денови кои најмногу се паметат. Таму се заробени сите спомени поврзани со првите искрени пријателства, првата вистинска љубов, созревањето и моментот кога сам донесуваш одлуки. Заслужни се сите оние ученици кои поминале низ училишните клупи на ова училиште. Праќаме честитки и ви посакуваме уште многу успешни години.